2016 година вкупно се донесени 339 закони, ако ги исклучиме ратификациите на меѓународните договори. Од тие 339 закони, 314 се донесени по предлог на владата, а само 25 се донесени по предлог на пратениците. И тоа, голем дел од нив се поради политичката криза и законите кои што произлегоа од договорот од Пржино, така што можеме да видиме дека не биле многу ефикасни. Она што може да видиме е дека 70% од законите се донесени по скратена постапка, што го оневозможува учеството на засегнатите страни. И има само две јавни расправи по предлог закони во периодот од 1 јули па до распуштањето на собранието, што укажува дека многу малку биле консултирани јавноста и засегнатите страни. За жал и оваа улога неефикасно се извршува, односно имаме само една надзорна расправа во периодот на мониторинг од 1 јули до распуштањето на собранието, но таа е за имплементација на одредени прописи, а немаме присуство на претставник од извршната власт кој што би бил сослушан од пратениците. Согласно Националната програма за усвојување на правото на Европската Унија, биле предвидени 59 закони да се донесат во 2016 година. Од нив, претпоставувам и делумно поради целата криза што беше, донесени се само пет или дури помалку, околу 10% од предвидените закони. Така што може да кажеме дека и овој процес собранието не било доволно ефикасно и не го исполнило во целост.